се работи за еден ефект, така наречен NIMBY. Така се вика од кратенка од англиски, од Not in my backyard. Значи, не кај мене дома, не во мојот двор. Значи, луѓето начално се согласуваат, викаат, да, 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 треба, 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 ама не треба близко до кај него. Или само не да не треба... биде во мојата сусед. Да, да не биде до него или во неговото семејство. Има едно истражување, јас само накратко, нели, ќе го спомнам она што го одразува и филмот. Вика, дали би прифатиле, ова истражување направено минатата година, значи од ИСПИ, а е поддржано од Фондацијата Отворено општество Македонија. Добре. И е работено, нели, на како што треба, на онај примерок од и нели, еден процент. За да се добијат соодветни резултати, да. И се има прашање, дали би прифатиле вие или член на вашето семејство да стапи во брак со лице со интелектуална попреченост? Значи, го гледавме филмот, некои може би им беше, нели, како да речам, емотивен, може би некои пуштили некоја солза, да. Но ситуацијата во Македонија вика дека само 3% од тие што одговориле, дека би се согласиле да имаат такво лице во нивното семејство, значи да бидат баба, дедо, нели, зет да им биде. Додека огромна бројка од 84,8, значи 85% никако не би се согласила да имаат таков човек во нивното семејство како, нели, брачен другар. Ова е, нели, во фамилија, она што можеби најтешко и не погодува. Ама има уште едно прашање. Дали би прифатили лице со физичка попреченост, значи со физичка, да биде предпоставен на вашето работно место? Значи да ви биде предпоставен на вас. Многу интересно, 30% од тие што одговориле не би сакале лице со физичка попреченост, еве да речеме ја, да им биде предпоставен. И то само заради тоа што има физичка попреченост, не заради тоа што е лош шеф или добар шеф. Ја би сакал уште нешто да им покажам на гледачите. Значи, почнаја да се отвораат тие домови, каде што луѓето кои што живеат во институциите, нели, се вадат надвор, се деинституционализираат. Моделот е да се земат куќи или станови, кои што, нели, за почеток се под кирија, тие се земаат под кирија, од собственици, и таму живеат со поддршка лица со кои што предходно биле во Демир Капија. Ние до сега веќе имаме 6 такви куќи и се планира, нели, за овој месец уште 2 да има, и земавме уште еден таков стан и да го опремиме. Значи, газдата, собственикот на тој стан, ни го даде, знае зошто е, и го реновира, го среди. Таму се уште нема вселено луѓе, но куќниот совет на таа зграда се собрале и напишале еден приговор, значи се уште не ги виделе луѓето. Јас сакам да го покажам на камерите. Значи, ова се станари во, на улица Партизанска број 2 од Неготино, кои се лутат зошто ќе им донесиме такви страшила. Значи, нешто многу страшно. Еве го подпишано и од куќниот совет. И многу интересно, дури на крајот, ни се закануваат, доколку, нели, ако истраеме ние на тоа, тие ќе биле присилени да преземат мерки согласно позитивните законски прописи. Шаблони. Да ти штукне памет. Во секој случај, навистина е...